Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како се објавува неважечка дозвола други видови. Секој документ кој што е неважечки, односно изгубен или оштетен, треба да биде објавен во Службениот весник на Република Северна Македонија за да се спречи било каква злоупотреба на истиот. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги, uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Пронајди услуга“ и од подменито ја бираме опцијата „Лични документи и исправи“. Па одиме на следното подмени „Останати дозволи“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Објавување на неважечка дозвола други видови“, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе во делот на поднесување на барање за оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени, избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, порталот за оваа услуга ни бара да продолжиме надолу со пополнување на празните полиња, односно опис, број на дозвола и институција која ја издала дозволата. Следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање. И следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на „Зачувај“, но и да се откаже истото со кликање на „Откажи“. Потребно е да се изврши плаќање во износ од 40 денари за оваа услуга.